Гостин во денешното издание на Детски парламент е Драган Ѓоргиевски, наставник по етика во религиите при Основно училиште Даме Груев. Наставниче, добро дојдовте во Детски парламент. Кажете ни нешто повеќе за големиот христијански празник Велигден. Ви благодарам за поканата и вашата желба да разговарате со мене. Велигден е со еден, накратко да се објасни, може со поздравот „Христос воскресе“. И ако го анализирате поздравот „Христос воскресе“, ќе видите дека изворот на радоста на овој празник е победата над смртта. Зошто кај учениците има толкав интерес за празникот Велигден? Многу интересно прашање. Јас мислам дека, гледајќи ги сите оние традиции домашни околу Велигден, учениците се полни со прашања и како вистински мудреци сакат да знаат која е суштината на тие празнувања. И така доаѓаат со голем интерес на училиште за да откријат кои се тајните на празникот Велигден. Колку децата го сакаат предметот етика во религиите? Па, јас како наставник по етика во религиите чувствувам дека кон нив има голема љубов, соработуваат, се радуваат, доаѓаат на часови со насмеани лица, па ако детската насмевка е средство од кое што може да се прочита колку им е интересно на часовите, јас мислам дека им е интересно, па можете и нив да ги прашате. Какви активности реализираше Детскиот парламент во вашето училиште? Детскиот парламент во училиште е многу активен и јас сум многу среќен што можам јас како наставник по етика во религиите да се вклучам во тоа, заедно со другите наставници. Еве, видовте, овие денови имавме една голема акција и за учење, но и за разговарање на тема Велигден. Значи, вие снимивте некои од активностите заедно со учителките од петто оделение, учениците од шесто оделение и така натаму. Организираме дебати, хуманитарни акции, задолжително секоја година и сме многу среќни што иницијативата за сите тие акции се децата. Значи, ние сме тука само нивни помошници и помагаме да ги реализираме нивните идеи, што ми се чини дека е нешто прекрасно. И за крај, што ќе им препорачате на нашите гледачи? Им посакувам велигденската радост да им трае цела година, сите да бидеме среќни на овој ден и на деновите после него, да се свртеме кон семејството, кон луѓето околу нас, да им кажеме колку многу ни значат, дека без другите не можеме. И токму тоа е суштината на Велигден. Нели, на Велигден се посетуваме едни со други, одиме во црква, сите сме заедно. Христос воскресе, се најубаво. Христос воскресе. Ви благодариме за издвоеното време и за гостувањето во Детски парламент. Благодарам и вас.